11.570.000 и 390 седум динари е сумата која легнала на општинското салдо по устав на наплата на локални даноци. Најуспешна е реализацијата со наплата на данок на импанд цели 95% или од планирани 5.771.269 динари. Општината успеала да наплати 5.371.750 динари. Наплатата од правните лица е подобра отколку наплатата од физичките лица. Околу 1,5 милиони динари се собрани средства од правни обврзници, а близу 4 милиони е наплатата од физичките лица. Споредено со 2014 година, наплатата на данокот на имот е намалена за 6% и по устав на данок на промет и данок на недвижности, општината инкасирала околу 3.871.997 динари. Нешто послаба е наплатата на комуналната такса или фирмарина со 75% од планирани 3.113.800 динари, наплатени се 2.331.650 динари. Од одделението во Виница апелираат дека истекува рокот за поднесување даночна пријава за утврдување данок на имот за 2016 година. Рокот за поднесување е 31 јануари, а ја поднесуваат обврзниците на данок на имот, собственици, корисници и плодоуживатели на недвижниот имот, земјишта и згради, стамбени згради или станови, деловни згради и деловни простори, административни згради и административни простори, згради и станови за одмор и рекреација. Даночната пријава се поднесува во рокот 15 дена од денот на стекнувањето на имотот, односно на станувањето на даночната упраска за имотот што се стекнува или пушнува да се користи во текот на годината. Даночните обврзници кои нема да поднесат даночна пријава во определениот рок, им се изрекува глоба со строен прикрашок во согласност со Законот за даноците на имот.